Бик. Хороскоп до крајот на 2025 година. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира, но секогаш верувај си најмногу на себе си. Па што ќе се промени за биковите? До крајот на 2025 година, бикот ќе почувствува дека земјата под неговите нозе конечно станува стабилна. После долги месеци на сомнежи, доаѓа период на јасност. Особено во однос на тоа кои луѓе, навики и цели навистина вредат во твојот живот. Ќе престанеш да бараш сигурност таму каде што нема мир и ќе почнеш да го градиш мирот од внатре. А каде ќе дојде раст? Растот ќе дојде преку самодоверба и парите. Можно е да добиеш нов извор на приход, работа или идеја што ќе ти ја зацврсти твојата финансиска стабилност. А во љубовта, растот доаѓа преку искреност. Ќе научиш дека љубов без слобода не е среќа. А што треба да оставиш зад себе? Остави го стравот од промени. Не мора секогаш да го знаеш секој чекор напред. Оваа година те учи дека контролата не е сигурност, туку блокада. Ослободи се од потребата да биде сѐ под контрола. И ќе видиш како животот почнува да се движи во твоја корист. А што те очекува до крајот од 2025? Ќе почувствуваш олеснување и нова сила. До крајот на годината ќе бидеш посигурен во себе, ќе имаш јасен план и ќе почувствуваш внатрешен мир каков што одамна не си имал. А порака од ѕвездите: не брзај да стигнеш, брзај да растеш. Сѐ што е твое ќе те пронајде кога ќе бидеш подготвен. Ви благодарам. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот и секое добро до наредно слушање.